Магарето во лавовска кожа. Едно магаре нашло лавовска кожа оставена од ловците да се суши на сонце. Магарето си ја зело, си ја облекло и тргнало да шета низ своето село. Кога го виделе, сите зинале пред оваа глетка, и луѓето и животните. Па така, магарето како магаре, тој ден многу се возгордеало. Така кренато во облаци и полно со себе, викнало гласно да рика. И во тој миг сите го препознале. Тогаш дотрчал неговиот господар, зел еден стап и почнал да го тепа поради стравот што го предизвикал. Само неколку минути потоа му се доближила лисицата и му рекла: „Па да, јас знаев дека си ти, по гласот те познав.“